Апостолски дела, 13 глава. Во Антиохиската црква имаше некои пророци и учители: Варнава, Симеон наречен Нигер, Луций, Киринеецот и Манаин, кој беше воспитан заедно со Ирод, четворовласникот, и Савле. Еднаш, кога му служеа на Господ и постеа, Духот Свети рече: Одвојте ми ги Варнава и Савле за дело, за кое ги повикав. Тогаш тие, откако постеа и се помолија, положија раце над нив и ги пуштија. И така, испратени од Светиот Дух, тие слегоа во Селевкија и оттаму отпловија за Кипар. И кога стигнаа во Саламин, тие го проповедаа Словото Божјо во јудејските синагоги, а го имаа со себе Јован како помошник. А кога го поминаа островот се до Пафос, наидоа на еден човек магесник и лажен пророк, јудеец по име Варисус, кој беше сонаместникот Сергиј Павле, човек умен. Тој ги повика Варнава и Савле и посака да го слушне Словото Божјо. Но им се спротистави Елима, магесникот. Така всушност се преведува неговото име, настојувајќи наместникот да го одврати од верата. Но Савле, наречен Павле, исполнет со Дух Свети, го впери погледот на него и рече: О, ти кој си полн со секакво лукавство и злоба, сине ѓаволски, непријателу на секоја праведност, нема ли да престанеш да ги скривуваш правите Господови патишта? И еве сега, раката Господова е врз тебе, ќе бидеш слеп и за некој време нема да го гледаш сонцето. И наеднаш над него падна мрак и темнина, и жбарајќи бараше водач. Тогаш наместникот, откако виде што се случи, поверува, восхитен од учењето Господово. Павле и неговите придружници отплови од Пафос и пристигнаа во Пергија. Тука Јован се одвои од нив и се врати во Ерусалим. А тие тргнаа од Пергија и пристигнаа во Антиохија. Тука во сабота влегоа во синагогата и седнаа. По читањето на законот и на пророците, старешините на синагогата пратија луѓе да им кажат: Мажи и браќа, ако имате зборови за утеха на народот, зборувајте. И тогаш стана Павле, мавна со раката и рече: Луѓе израелци, и вие, што имате страхопочит кон Бога, послушајте. Бог на овој народ, Израел, ги избра татковците наши и го подигна овој народ, кога тие пребиваа во земјата египетска, и со раката своја силна ги изведе од неа. И околу 40 години ги хранеше во пустината. А потоа, откако уништи 7 народи во земјата хананска, со ждрепка им раздели земја во нивно наследство. За околу 450 години им даваше судии до пророкот Самуил, а потоа бараа цар, и Бог им го даде Саул, Кисовиот син, човек од Венијаминовото колено, за 40 години. Кога го отстрани него за цар, им го подигна Давид, за кого и рече сведочејки: Најдов маж по срцето свое, Давид, синот Јесев, тој ќе ги исполни сите мои барања. Од неговото потомство Бог според ветувањето го издигна за Израел Спасителот Исус. Пред неговото доаѓање Јован, како предгласник, му проповедаше на сиот израелски народ покајно крштевање. А кога Јован го завршуваше своето дело, прашуваше: За кого ме сметате? Јас не сум тој, но ете, по мене иде оној кому не сум достоен да му ги одврзам ни обувките на неговите нозе. Мажи и браќа, синови од родот на Аврам, оние меѓу вас, што имаат страхопочит кон Бога, нам ни е испратено словото на ова спасение. Всушност, жителите ерусалимски, нивните началници, бидејќи не го препозна, ги потврдија пророчките зборови што се читаат секоја сабота со тоа што го осудија.
И така, иако не најдоа никаква вина за осуда на смрт, побара од Пилат да го убие. А кога го извршија сето тоа што беше напишано за него, го симна од крстот и го положија в гроб. Но Бог го воскресна од мртвите, а тој во текот на многу дни им се јавуваше на оние што со него дојде од Галилеја во Ерусалим и кои се сега сведоци негови пред народот. И ние сега ви благовестуваме дека ветувањето дадено на нашите татковци Бог го исполни на нас, чедата нивни, откако го воскресна Исус. Како што е во вториот псалм напишано: Син мој си ти, денес те родев јас. А дека го воскресна од мртвите и дека веќе нема да се враќа во распаѓање, рекол вака: ќе ви ги дадам сигурните ветувања дадени на Давид. Затоа и на друго место зборува: нема да допуштиш твојот светец да види распаѓање. А на вистина Давид, откако му служеше на својот народ според Божјата волја, се присоедини кон татковците и виде распаѓање. Но оној кого Бог го воскресна, не виде распаѓање. И така, знајте, мажи и браќа, дека преку него вам ви се проповеда простување на гревовите. И од се, од што не сте можеле да се оправдате преку законот Мојсеев, преку него се оправдува секој кој верува. Затоа, внимавајте да не дојде на вас оно што е речено во пророците. Погледнете вие кои презирате, зачудете се и исчезнете, зашто во ваше време ќе извршам дело, во кое не може да поверувате ако некој би ви го раскажувал. Ако го излекува јудејците од синагогата, незнабожците ги помоли овие зборови да им се проповедаат и во следната сабота. И кога се распушти собирот, мнозина јудејци, побожни прозелити, појдоа по Павле и Варнава. Тие разговараа со нив и им советуваа да останат во Божјата благодат. Следната сабота се собра скоро целиот град да го слушне Словото Божјо. Но јудејците, кога видоа многу народ, се исполнија со завист и му противречеа на она што го зборуваше Павле и хулеа. Тогаш Павле и Варнава им рекоа отворено: Словото Божјо требаше најнапред вам да ви се проповеда. Но кога вие го отфрлате и сами покажувате дека не сте достојни за вечниот живот, затоа еве, ние се обраќаме кон незнабожците. Зашто Господ така ни заповеда: те поставив за светлина на незнабожците, да бидеш спасение до крајот на земјата. Незнабожците, слушајќи го тоа, се радуваа и го славеа Словото Господово и поверуваа сите кои беа определени за живот вечен. И Словото Господово се распространуваше во целиот крај. Но јудејците, откако ги наговорија побожните и честните жени, градските првенци поттикнаа гонење против Павле и Варнава и ги истераа од својот крај. Тие го истресоа правото од нозете свој на нив и дојдоа во Иконија. А учениците се исполнија со радост и Дух Свети